Уште еден удар врз џебот на граѓаните. За 7 денари поскапува бензинот, а за 6,5 дизелот. Регулаторната комисија за енергетика ги соопшти новите цени на горивата кои ќе почнат да важат од полноќ. Ова е второ значително поскапување во краток период. Од почетокот на кризата на Блискиот Исток, цената на дизелот во земјава се зголеми за 21 денар, а на бензините за 12 денари по литар. Од регулаторна напоменуваат дека овие цени се максимални. Тоа значи дека трговците на бензинските пумпи имаат можност да продаваат горива и до 3 денари поевтино за наточен 1 литар. За граѓаните пак ова е уште еден ценовен шок. Очекуваат реакција од владата и мерки од државата. Дали треба да интервенира? Веројатно да. Цените одат во небеса, очигледно. Војната си го прави своето на Блискиот Исток. Колку може да помогне би било секако од помош на целото општество, зашто тешко да ќе може да го издржиме притисокот со високите цени. Ние како физички лица може би некако, но транспортерите, цената на услугите ќе вивнат во небеса, така да секоја помош од државата би било добро дојдена. Чи треба некоја помош, нешто да намалат, нешто личи. Све иде нагоре, платите стојат сите исти. Скапо е све, а бензинот отиде, а мора да се вози. Има потреби, така да скапо, не скапо, мора по нешто да стане. Владата пак и натаму без конкретни мерки. Од Илинденска број 2 велат се следи состојбата и се уште се разгледуваат опции. Владата активно ја следи состојбата со цените на горивата и во следниот период меѓу опциите кои се разгледуваат е и намалувањето на ДДВ од 18 на 10% со цел заштита на животниот стандард на граѓаните. Во меѓувреме речиси сите држави во опкружувањето излегоа со мерки за ублажување на ценовниот удар предизвикан од поскапувањето на нафтата на глобално ниво. Според премиерот Мицковски, Македонија била со најниска цена во регионот. Глобалните цени на нафтата се зголемија за повеќе од 40% од почетокот на војната на САД со Иран. Од утрово на бирзите, 1 барел нафта се продава по цена од $105.